На светските финансиски пазари почнува пласманот на нова македонска обврзница во износ од 600 милиони евра. 7 министри за финансии и залог од околу 4 милиарди евра, колку што од 2005 тежат сите 9 владени задолжувања. Најчести пристапи на задолжувањата се на принципот на револвинг. Земи еден за да вратиш друг кредит или да отплатиш стари доспеани обврски. Актуалниот министер за финансии Фатмир Бесими со двете обврзници лани годинава го зголеми салдото на задолжувања за 1 милиарда и 300 милиони евра. Покрај него само уште екс-министерот Зоран Ставревски потпиша две понуди за откуп на македонските обврзници на светските пазари. Добро ден за доктор Горан Рафаиловски, бизнисмен. Колку актуалниот политичко-економски амбиент се одразува на севкупната состојба во државата во ситуација на постојана неизвестност? Веќе се судираме ние како бизнес заедница со огромен недостаток на вработени, да не кажам квалификувани вработени се веќе мислена именка, вработените се непостоечки. Ако ја погледнеме последната статистика што е изведена од Европска Унија и така натаму, ќе видиме дека 42% од населението би сакало да ја напушти земјата. Што значи тоа е еден катастрофален податок за кој ниту една политичка гарнитура, бидејќи имаме купи ден, продај ден политиканство, ние однавна немаме политика, политика е сериозна работа, и бидејќи ние од 2016 наваму имаме купи ден, продај ден, а тоа е политиканство, угодување наводно на маси, угодување наводно на бизнес заедница со моментални експресни решенија, кои не само што не носат добро во економијата, туку носат катастрофален пораз во кој што веќе сериозно сите се наоѓаме. Следува веројатно деновиве прва владина реконструкција со крупнува владиниот состав и со влезот на Алијанса на албанците. Прашањето ми е, сметате дека оваа влада предводена од Ковачевски ќе го истурка мандатот до крајот, до редовните парламентарни избори, бидејќи нивната теза е дека како се зголемува парламентарното мнозинство, така и постепено ќе спласнуваат проблемите на политички и економски план? Прво не мислам дека е укрупнување. Ајде вака. Воопшто не мислам дека колку претеници ќе добијат, колку ќе изгубат. Какво укрупнување? Значи зашто и онака може да до сега да носат одлуки, имаат доволен број на претеници. Дека ќе истера до крај, сигурен сум дека ќе истера до крај, бидејќи решиле да истерат до крај. Вие треба да не решите да истерате до крај, па да изгубите. Значи избори се губат кога не правите една грешка, туку правите во серија грешки. Затоа овој мандат сигурен сум дека ќе го истераат. Но што со укрупнувањето? Добија 80 луѓе да направат уставна измена да ги внесат бугарите, каде што погледнете последната анкета, 27% од жителите на Македонија сметаат дека Бугарија им е непријатна. Ете до каде е дојдена ситуација. И тоа, можам да кажам, во оваа ситуација, за жал, многу малку кривица има во наша страна. Многу голема кривица има во реториката на бугарска страна, која што буквално како старата поговорка вика должен си како Грчка и растурен како бугарско собрание. Они имаат собрание, но влада немаат веќе 2,5 години. Па што ако се во Европска унија? Што? Да не се стабилни, да не се просперитетни, да не имаат големи плати, да не ги живеат при благодетите на Европската унија и така натаму. И затоа велам, секој влез во некој клуб, треба земјата да е подготвена. Не е важно само да се влезе. И затоа заговарам влада која ќе ја направи основата да Македонија понатаму сериозно може да пристапи и да биде барем малку од малку рамноправна, а не шуткана, иако примена во Европска унија. Господин Рафаиловски, владата одлучи да земе нова евробрзница, 9-та поред, со релативно висока стапка од 6%, што е нешто слична или нешто пониска од она последната што ја зема тогашниот министер за финансии Славевски, која беше над 9%.
Можеме ли овие перманентни долгови да ги сервисираме? Јас се сеќавам на едно интервју со вас пред неколку години. Вие тогаш ја заговаравте тезата можеме да се задолжуваме до кога сакаме, се дека можеме да ги сервисираме долговите. Ова врзница е земена баш заради фактот што ние не можеме да го сервисираме долгот. Ова е врзница земена за несервисирање на старите долгови. Таа веднаш ќе биде потрошена за отплаќање на старите долгови и за купување на статус кво, за да не направиме некој поголем економски ексцес, пад на земјата и така натаму, пад на рейтинг кредите, ни тоа. Исто го прави секоја држава. Не го правиме само ние, тоа го прави секоја држава, но јас постојано сум иницијатор дека не е важно колку се задолжуваме, важно е каде одат тие пари. И пак ќе ве вратам назад. Секогаш одат за гасење на пожари. Никогаш не одат за реална инвестиција. Дали пропуштаме да ги инвестираме во капитални инвестиции и завршуваат само за купување на социјален мир? Еве вака, ќе дадам краток пример. Дали ви текнува кога го започнавме патот Кичево-Охрид, автопатот? Дали ви текнува кога го започнавме брзиот пат Градско-Прилеп? Дали ние автопатиштата, брзите патишта, што во ова модерно време да градите брз пат до Битола и излезен, трагедија. Значи, ако сакате да развивате Битово и Прилепско и така натаму, вие треба да им направите автопат. Но ние и брзиот не го правиме. Ниту со интензитет, ниту со брзина. Оној од Кичево до Охрид комплетно стои, а не дај Боже од Гостивар до Кичево да го започнеме. Тоа ќе биде стварно, мислам дека ќе треба нешто да превртиме. Значи, кога ќе се случи нешто, дека преврти се случи нешто. Ние одамна не сме превртеле ништо. И почетната цена што ја одредивме за автопатот, веќе е многукратно зголемена, да не кажам за 5 или 6 пати, значи со множење на почетната цена. Се што ќе се каже дека е скапо, е договорено и не се изгради, ќе биде многу пати поскапо. Запирањето на капиталните проекти со доаѓањето на новата власт, или тогаш СДСМ кога дојде, и исклучиво натовар на СДСМ, и нивна грешка, и тие ја задолжуваат Македонија во оваа ситуација, како што ВМРО претходно 10 години ништо не градеше од капитални објекти и само градеа споменици, Скопје, стиропор фасади и така натаму. Ако не може да ги сервисираме долговите кон странските кредитори, треба да прогласиме банкрот. Ова е проценка на академик Абдулменов Беџети. Добро, нека го прогласи. Значи, како да ви кажам, Македонија генерално, значи согласно параметрите што ги има, е во банкрот. И нема што да го прогласим. Значи, тоа е како на времето Опел кога почна да пропаѓа, никој не му кажал дека е во банкрот и на крај го купи ПСА групација. Нас нема кој да не купи, држава сме и бидејќи сме држава, секогаш ќе ни дотираат по одредени средства. Значи секогаш ќе дотираат и нема да остават да бидете во банкрот. Храбри држави пресекуваат и велат ние сме во банкрот, заради тоа што после банкротот имаат решение што ќе прават. Што не успеваме да направиме во овие финансиско-економски турбуленции? План за развој. Што ќе развиваме? Ќе развиваме ли земјоделие? Ако развиваме земјоделие, треба да почнеме да градиме нов систем за наводнување или мелиоративен систем, се вика тоа. Кога велите потребен ни е план, дали тоа значи дека всушност живееме или функционираме како држава од принципот како што испоменавте? Ден за ден. Купи ден продај. Купи ден продај. И во купи ден продај ден немате развој. Никогаш нема да го имате развој. Не постои развој во купи ден продај ден. Тоа е преживување. Знаете она прочуена поговорка: не ми давај риба, качи ме на бродот, научи ме да ловам риба. Ние сме во ситуацијата, види, на бродот може и да е ладно, а да ни даеш риба? И постојано сме со исто. Значи, не ни е никој крив за ситуацијата во која се доведовме низ години. Стварно не е никој. Нема потреба да окривуваме било кого освен самите себе.
Зошто? Зошто и психолошка ситуација е дека 42% од севкупното население сака да се изсели од земја. Тоа е Господин психолошка Рафајловски, ситуација. внимателно ве слушам. Имате забелешки на политичко-економското раководење на оваа влада, имате забелешки во однос на начинот на кој ВМРО-ДПМН ја практикуваше власта. Така е. Што е решението? Не чинат едните, не чинат другите? Јас одавна го заговарам тоа решение. Дали може би треба да се размислува на Сериозна, влада, експертска влада? сериозна техничка, експертска, не е важно како ќе ја крстите. Со еден мандат од најмалку 3 години, каде што ниту една политичка партија нема да има влијание, а оваа ќе добие задачи што треба да ги исполни. Но повторно не може без политичка поддршка да функционира таа експертска влада. Јас мислам дека со еден сериозен притисок на меѓународна заедница и ветување дека оваа влада, како што ја носеа, да речеме, владата на Саксобурзовски во Бугарија, како што беше донесена владата во Романија, со гарантиран влез во Европска Унија, дека со еден притисок, контрола и се што е потребно, дека политички ќе си профункционира како што треба, ќе се ослободат политичките партии од теретот на сериозните реформи. Например, нас ни треба сериозна реформа во администрација. Ние треба да намалиме администрација од 130.000 официјални на 80.000. Да не кажам оние уште 20.000 што се на договор за дело и што постојано функционираат и ние сите ги забораваме. Намалување на 50.000 администрација би треба план. Јас тој план повеќе пати сум го кажал. Ке им обезбедиме на луѓето 2 или 3 годишна плата и после тоа 10 години никој да нема право да ја зголеми администрацијата, сем за одредени дејности што ќе ни требаат. А во меѓувреме ќе дигитализираме, не можете вие туку така одма да отпуштите 50.000 луѓе. Тој е период од 2 до 3 години. Ќе дигитализирате, ќе направите вистинска комуникација помеѓу се дигитално, интернетно, значи да нема потреба да посетите шалтер, да нема потреба да ова, не се уште си играме мајтап со патарини како да не можевме вињета да донесеме и градиме и не чинат патарините, дека ние не можеме да платиме патарина со регистрација, па тој што вози помалку наредната година да му се одбие, тој што вози повеќе да му се додаде, а за сите странци да купуваат некаква вињета или електронска и така натаму и така натаму. Дека не, туку треба да градиме патарини и секоја патарина да не чини уште 20-30 милиона и да има ова. Ајде кажете ми една реална основа за градење на патарини. Автопатишта даваме, патарини не. Една. Освен ако не рачунаме на вработување на дополнителни луѓе и ако не рачунаме на некој кеш што се повеќе и повеќе се намалува кога се плаќа патарината, бидејќи на крајот ќе помислам дека тој многу значи. Почнете ќе следите Трилинг, мој соговорник е бизнисменот доктор Горан Рафајловски. Денове беше објавено дека имаме сива економија на 40%, само со 15% зголемена наплата на даноци може да се обезбедат скоро 1 милијарда евра буџетски приходи годишно. Во овој момент, ако се добие сериозна поддршка од владата, во меѓувреме се прави сериозна, како да ви кажам, опаковка на една цела категорија на луѓе кои што се десна рака практично на државата или во наплаќањето на придонесите, а тоа се сметководителите. Ако се спроведе законот во целина, јас ви гарантирам дека повеќе нема да имаме по нарачка ниту пресметки, ниту книжење, ниту плаќање на данок од страна на сопствениците, заради тоа што тој што ќе има лиценцата може да ја изгуби, а воедно и парично да одговара исто како и управителот на друштвото и сопственикот. И јас гарантирам дека од тој пакет, ако се спроведе вистински до крај, ќе имаме намалување најмалку на пакетот на целокупната сива економија од 20%. Ако тоа се намали, па понатаму, во договор со управата за приходи, овој институт што е на сметководители, да се спроведе до крај еден подписник за сите даночни пријави, тоа ќе ја намали сивата економија уште многу повеќе сериозно
и ќе остане државата да си ја брка сивата економија, онаа што е негдека на нива, на пазар, што не е воопшто регулирана, која што може по пат на инспектори од финансова полиција, од полиција, од управа за јавни приходи, да се дојде до тој што се гледа дека работи без никаква компанија, да се попише имотот, да му се дае период од 75 дена да се регистрира, ако не се регистрира, да се конфискува робата. И вие ќе ја смалите сивата економија на не повеќе од 15%, што е исклучително подносливо за било која земја, што во рамките на буџетот, јас ви гарантирам дека ќе донесе 50 до 60% плюс од остварувањето од овој буџет, и веќе нема да разговараме за буџет од 3-4 милиарди, туку ќе разговараме за буџет од 7, 8 и 9 милиарди. Корпоративен данок за богатите. Каков и дали? Дали воопшто ни е потребен и каков? Корпоративен данок за богатите, имате две теории. Едната теорија е таа стара, веќе е застарена, шведска теорија дека тие што заработуваат повеќе поголеми даноци, прогресивен данок, корпоративен данок и така натаму, и веќе имате втората теорија, американската теорија на Калифорнија и на неколку земји, каде што вели вака: до извесен период на приходи на една единка, во Калифорнија е $35,000, имате 0% данок на приходите на единката, значи 0. Над $35,000 сите плаќаат 15%. Ама од 30 нагоре не плаќаат и до 30. На 35,000 пат. Кај нас, да речеме, таа граница нека биде 500 евра, бидејќи сме сиромашна земја. Сите што заработуваат до 500 евра, да имаат 0 персонален и така натаму, значи да ги ослободиме, и тие пари што работодавецот ќе ги уплати, додат на сметка на работникот, да ги земе работникот тие пари. А се што заработува на тоа, вие ќе го дигнете сегашната стапка, да речеме ќе ја најавите на 12 да биде, што не е страшно, и може со текот на период, не одма, не утре, да стаса до 15, и приходите во каса, јас ви гарантирам, ќе ви бидат 2 пати поголеми од сега што ги имате. Рафаеловски, речиси во сите последователни кризи, од енергетската, економската па здравствената, банките релативно добро го пребродија овој кризен период. Чуваат депозити од околу 3 милиарди евра. И повеќе, се мислам дека се 5. Плюс уште толку има низ фирмите. Вкупно, според одредени податоци, околу 7 милиарди евра има во банките. Неискористен капитал. Тоа е неискористен капитал. Тоа е стварно неискористен капитал и треба да се дадат поволности при инвестирање на тие пари. Значи, ние стварно немаме сериозна берза да луѓето тргнат и купуваат на берза. Ние стварно немаме сериозни хартии од вредност кои што ги издаваат, а тие пари што ви стојат е трагедија. Значи, тие пари мора да влезат во оптек. Јас со години заговарам дека треба да влезат во оптек. Јас се сложувам со европското законодавство за банкари, со светските норми, текови и така натаму, дека мора да се има покритие, дека мора се... Со сето тоа се сложувам. Но ние не сме во ситуација да ги следиме тие текови. Следењето на тие текови ни ги прават банките само да бидат мрзливи. Апсолутно мрзливи. Со ниту еден сегмент дополнителен не сакаат да функционираат, освен со издавање на кредити под хипотека. Дали кај нас имате банка која ќе инвестира врз основа на бизнис план, врз основа и на идеја, врз основа на повеќе луѓе собрани со одредена идеја, со некакви средства, значи немате тоа. Дали вие имате некаков тип на фьючерс каде што ќе ви се обезбеди плаќањето, па макар и да е климаво, и вие ќе можете да ги земете парите унапред со некој процент намален, а да не биде кредитен однос. Значи, дали вие имате банките да се грижат за вашето портфолио, освен за собствена цел? Немате. Освен секој месец да ви испостават сметка. Значи, немате. И од таа причина, на банките им е добро, затоа се мрзливи. Систематски законот, од кога ние ги сочувавме, бидејќи беа на пропаѓање, 94-5 година, од кога ги сочувавме, ние од нив направивме најпрофитабилни компании, бидејќи
луѓето треба да сватат и банка е компанија. И на крајот државата се задолжува, рече си последниве неколку години перманентно општините ни се во долгови, иако владата на неколку наврати им даде еднократна финансиска поддршка, но и натаму општинските дубиози остануваат. Значи, бројот на општини во Македонија е нереален. Ние реално не смееме да имаме повеќе од 33-35 општини за да бидат самоодржувачки. Значи, кога вие правите одредена општина, не е само да го одбележи театарот, туку на тој театар треба да имате фирми, луѓе, училишта, средни училишта, услужни дејности, значи треба да имате се. Ние се сведовме на 80 на општини, не знам колку е точната бројка сега, сум заборел, се извинувам. Значи, од кои 50 не се самоодржливи. Комплетно не се самоодржливи. Не можат ниту да тргнат по проект до Европска Унија за европски пари да ги земат, бидејќи немаат капацитет да го направат тоа. Па кога прават проекти се здружуваат 3, 4, 5, 6 и така натаму. И рурални значи вие мора да имате капацитет некаков за да направите нешто за да земете пари. Тоа што ние дозволивме да имаме толкав број на општини, толкав број на совети, толкав број, тоа е само трошок. Трошок? Што е решението? Нова децентрализација? Апсолутно. И враќање на она што порано го познававме од 30 и кусур општини. И да не се броиме дали сме албанци, македонци, срби и така натаму, туку сме жители на Македонија, граѓани и да мислиме за сопствената земја. Доста веќе со политика на национализам, доста веќе со политика на затворање едни од други, доста веќе со политика на бариери. Па имате ли поголема бариера во животот од кога направивте да имате тотална двојазичност на цела територија. Значи некој може да се роди како албанец и никогаш да не научи македонски, а да живее во Македонија, а за нас својствено е никогаш да не научиме ни 2 збора албански, иако ни се наши сограѓани и живееме со нив. Наместо да го направиме тој микс, наместо да направиме задолжително ние да го учиме јазикот, наместо да направиме да ни се зближат децата, да играат заедно, да создаваат, да мешаме семејства, ние уште одиме по 2 различни патики. Уште денеска за несреќа го читам Тарабари, албанците можеби екстремно ќе се подигнале ако делот во Македонија се буни да ги запише бугарите во уставите, така. Погледнете, повторно се фаќаат поени на национализам. Па луѓе, па зарем не сме 2023 година. Па до кога? Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам и на вас.